и ги замолувам пратениците да седат на свои места. ВМРО ДПМН и официјално ја почна активната блокада на законодавниот дом, прашање и обвинување на релација власт-опозиција за тоа која е причината за малиот број на досега донесени закони. ВМРО ДПМН преку блокадата гледа излезот како што велат националната криза и начин за промена на власта. СДСМ пак вели да се откажат од платите и привилегиите и да се стават на платен список кај нивниот лидер Мицковски. Доцнењето од скоро 2 часа на собраниската седница, причина повеќе за расправата да прерасне собраниски театар. Активната блокада која што планираат пратениците од ВМРО ДПМН е за спас од национална катастрофа. Палка се спремен секогаш за седница, не доаѓам не спремен, како што доаѓате вие. Што ама мислите? Дозволете се, ја не ви влегов на вас. Што мислите, мислите, ќе доаѓам како на пијаца овде, на работа сум. Очигледно спремни влеговте, затоа што веднаш го поделивте материјалот, ама точките кои што ги поднесовме во четвртокот како предлог закони се уште не ви се преведени. Знам дека вие како една од најбогатите партии во светот и најбогата во Европа имате пари за транспарентни. И ова е нормално еден дел од циркузот кој што го прави опозицијата. Партиите од албанскиот блок пак со своји гледишта по однос на блокадата на опозицијската ВМРО ДПМН. Дел од нив пак сметаат дека не е време за блокада, но е време за предвремени избори. Другите пак не се согласуваат со ниту една од опциите кои ги бара ВМРО ДПМН. Денеска има тематична тема и стоиме на тоа што рече председателот на партијата. Не, ние ќе се водиме од постоечката правна рамка, од позитивните одредби и секако дека се што е предвидено и што е дозволено со постоечката правна рамка, по тоа и ќе се водиме, како и секогаш. Блокадата понајвише треба да биде во владата, отколку во собранието, оти законодавниот дом со ништо не ја попречува работата на опозицијата во овој случај. Затоа легитимно право, меѓутоа не е за подржување. Активната блокада која е прв чекор на ВМРО ДПМН ке трае велат од пратеничката група се додека Ковачевски не се огласи и сам не побара предвремени парламентарни избори, а од партијата најавуваат и други активности за кои дополнително ќе информираат. Од СДСМ пак обвинија дека платите на пратеничката група на ВМРО ДПМН месечно го чинат собранието повеќе од 40.000 евра.